Улицата е просторот на кој што ја имам создрено, каде што сум растел, значи тоа е мојата втора школа, нели, што се речува, освен домашното образование и образованието кое сум стекнал во школа, значи. Тој простор моментално не е загрозен, затоа што не постојат никакви правила на однесување кај нас, ниту некој ги почитува, како сите сфери на нашето живење. И затоа сакам да се насочам на оваа проблематика, бидејќи улица моментално ја третираат како булевар, нема ни пешачки премини обележано, нема ни велосипедски патеки, ни патеки за пешаци. Значи, постојат две школи, две градинки, гериатрија и амбуланта, а се вози преку 120 на сат, обележано е 20. Сега не можеш да видиш луѓе во своите дворови, не можеш да видиш отворени прозори. Значи, и од буката, и од загадувањето, и од тоа што се осекат небезбедно. Тоа е на некој начин простор што ние го делиме заеднички, како што е просторот меѓу мене и тебе. И сега, ако не ги почитувам правилата на однесување во тој простор, значи ќе стане непријатно, нели? И кога станало непријатно, да луѓе избегаваат да се движат во тој простор. Е непријатно е затоа што силата на тие што не ги почитуваат правилата е поголема од оние што се тука, што сака да се движат. Одговорността кај нас е секогаш проблем. Секогаш одговорността префрлуваат на друг. Затоа што тие што се на јавни функции немаат основа за лидерство. Значи, немаат желба за успех, немаат комуникативност. Значи, веднаш што стапуваат на функција, стануваат некомуникативни. Значи, не почитуваат никаква емпатија. Значи, нашата традиција, начинот на кој што ние сме живеели улицата, ни тоа не ми е јасно. Нит па сака да им биде јасно. Значи, они немаат никаква визија што да направат за овој простор. Него едноставно речено, го оставиле тек така, случајно ние, ако може да го решиме. И кога ќе отидеме да разговараме некаде, они префрлаат топка дека е на полиција префрлаа некој што некал да подпише у некој сообраќаен план, им го врекал 10 пати, и тоа е од еден на друг се префрлаа дур да ти изморат. Значи, ние од тоа страдаме колективно како нација и затоа просторот во кој што ние живееме стана неподносив и масовно го напуштаат луѓе. Ја улицата намерно одбрав како локален проблем, но тој проблем не се однесува само на улицата, него на цел овој простор што го делиме меѓу себе. Значи, едноставно речено, тука стана неподносливо да се живее во сите сфери на животот.